Лицето на транзицијата, символот на криминалот и корупцијата, главниот соработник на аболираниот засторен криминал политичар Зоран Заев, имаше можност да им се извини на битолчани за сите лаги, неисполнети ветувања и криминалната транзиција по која битолчани го паметат СДСМ. Радмила Шекеринска, главниот соработник на Зоран Заев, во рек Битола гледа само уште еден бомбона бизнис и ништо повеќе. Радмила Шекеринска продолжи со вообичаената навика да ги лаже битолчани и се обиде да ја прикрие неспособноста на раководството на рек Битола. Ова се извештаи од регулаторната комисија за енергетика од 2010 до 2018 година. И не само што последната година не е рекордна во производство на електрична енергија, туку е убедливо најниска. Радмила Шекеринска не знае дека податоците за производство на електрична енергија се документирани и се чуваат. Во последните 10 години во термоелектрани Битола, највисокото производство на електрична енергија е во 2011 година, 4189 гигават часови, а најниско во 2018 година, 2603 гигават часови.